Почитувани граѓани, почитувани новинари, чест ми е што денеска имам можност пред штипската, но и целата македонска јавност да го представам кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и иден градоначалник на Штип, доктор Сашко Николов. Штипјани, како и граѓаните од истокот, многу добро го познаваат доктор Сашко Николов. Целиот свој професионален и човечки ангажман Николов го има посветено на непрекината работа за граѓаните и за нивното здравје. И тоа не само за Штип и штипјани, туку и за сите граѓани од источниот и пошироко. Со задоволство може да кажам дека Николов е олицетворение на чесната понуда на СДСМ за овие предвремени локални избори во општина Штип. Во изминатите години, Сашко Николов се профилираше како млад и квалитетен кардиолог, основач на Штипскиот оддел за интервентна кардиологија. Во краткиот период додека ја извршуваше и функцијата пратеник во собранието, Николов покажа како се работи и посветено и одговорно во интерес на сите граѓани и на државата. Немаме сомнеж дека така ќе продолжи и како татко на градот, посветено да работи во интерес на Штип и неговите сограѓани. Почитувани граѓани, драги штипјани, изборите во Штип на 13 декември ќе бидат целосно безбедни по здравјето на граѓаните, идентично како што беа одржани предвремените парламентарни избори на 15 јули. Ве повикувам да излезете и да го дадете својот глас за Сашко Николов, за број 2, за Штип да продолжи да се развива и Штип да продолжи да напредува како во последниот регион, во последниот период. Да не дозволиме центарот на истокот да застане. Во изминатите 3 години СДСМ покажа што значи вистинска грижа за граѓаните на Штип. За тоа говорат бројните реализирани проекти. Нова детска градинка, после неколку децении, мост со обиколница, кружни текови, паркинг платформи, нови патишта и над 50 локални улици, нови тротоари, над 12 километри водоводи и канализации, реконструкција на сите училишта, на четири спортски сали, филтер станици. Но она што е значајно и што е во тек, особено постапувањето на позиција и на новиот министер за транспорт, е тендерот и отпочнатата постапка за огромниот и значаен проект за изградба на браната на река Отиња, кој што е финансиран токму преку Министерството за транспорт и врски и нашата влада. Покриен базен, а започнува со изградба и градскиот стадион. Ова се неколку од крупните капитални проекти и грижата на СДСМ за Штип. За тоа говорат и политиките на СДСМ кои што се важни за Штип како работнички град, како што се зголемувањето на минималната плата, порастот на просечната плата во државата и во Штип, проектите за враќање на парите назад кај граѓаните. Само со Сашко Николов и со СДСМ Штип може да продолжи по вистинскиот пат на развојот и напредокот. Само Николов и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија може да ги продолжат успешните политики на претходниот градоначалник, а сега министер, и јас би рекол еден од највпечатливите градоначалници по својата работа во овој мандат, Благој Бочварски. Се друго значи неизвесност, се друго значи несигурност, се друго значи враќање назад и се друго е пат во непознатото. Затоа на 13 декември да гласаме за извесна и сигурна иднина, да гласаме за вистинскиот и европскиот пат и за Штип, да гласаме за доктор Сашко Николов. Со почитување на сите мерки, со почитување на сите протоколи за заштита на здравјето, да гласаме за развој и напредок на општина Штип. Благодарам.